Градоначалникот на Струмица, Костадин Костадинов, вечерва на карневалистите ќе им го предаде клучот, со што и ќе започнат осумдневните празнувања на Струмичкиот карневал. А веднаш потоа ќе биде отворена изложбата на карневалските маски на училиштето Јане Сандански. Започнува вечерва и ќе трае до среда, значи 20-ти, со тримерскиот ручек и враќањето на клучот од градот, кој што карневалистите вечерва ќе го примат од рацете на градоначалникот. Празнувањето ќе кулминира в сабота, кога се одржува интернационалната карневалска вечер, на која, како што објави Организацијскиот одбор, ќе учествуваат карневалски групи од Балканот и пошироко. Главниот акцент е даден, нели, на саботното издание на интернационалната карневалска вечер, на која ќе учествуваат околу 2000 учесници, точно 48 групи, од кои што 20 групи од странство, нивните претставници и околу 60 ВИП гости, почнувајќи од Шведска, Финска, Германија, Италија, сите бивши југословенски републики, Бугарија, Турција, Грција. На детскиот карневал в недела на Прочка ќе учествуваат 24 групи од основните училишта и градинките. Големиот интерес за фестивалот уште од сега ги исполни и резервира сите сместувачки капацитети во Струмица, Радовиш, Валандово и Дојран. Датумот на одржување на Струмичкиот карневал секоја година е различен, бидејќи се поврзува со почетокот на големите велигденски пости, кои почнуваат секоја година на верскиот празник Прочка и траат 40 дена. На страницата на карневалот се објавени имињата на групите и маските, а исто така е објавена и листата со наградите. Наградниот фонд изнесува 8350 евра, а наградите се поделени во осум категории.